На светскиот ден на аутизмот, еве екипата на УГД ФМ на медицинскиот факултет или факултетот за медицински науки при универзитетот Гоце Делчев, со повод и причина бидејќи професор доктор Гордана Панова, кој што предава повеќе предмети на овој факултет, неодамна, само пред 5-6 дена, престојуваше во Зрењанин, во Република Србија, на еден конгрес кој што беше посветен токму на аутизмот. Професорке, како поминавте на овој конгрес со оглед на тоа дека е само еден од многу дена кој што сте престојували, но во случајот се погодува со овој денешен ден, светскиот ден на аутизмот? Ви благодарам за посетата. Минатата недела бевме на овој конгрес, тоа е петиот конгрес на дефектолошка диагностика, Европски конгрес, интернационален конгрес, каде што имаше повеќе представници од повеќе држави. На истиот конгрес јас бев присутна со мојата асистентка Виолета Джидрова, така да имавме три теми, од кои едната тема беше во пленарно предавање, тоа беше развојот на аутизмот, но беше застапеност на аутизмот кај адолесентите и нивниот третман. Задоволни бевме, таму стекнавме една доверба помеѓу гостите, имавме една убава прекрасни теми, каде што дојде до една голема доверба во нас и покани од многу други факултети, каде што можеме да присутуваме и след наши предавања. Бидејќи со оваа тема, ние на неколку набрати правевме истражувања, не само во Штип и во повеќе општини, каде што аутизмот го ставивме и како теми на дипломски и на специалистички трудови. Имавте труд кој што беше посветен токму на аутизмот кај адолесентите, како што рековте, но пред да преминеме на нешто што е карактеристично за денешниот ден, јас знам дека вие ова не е прво учество на конгрес, имате многу учества на конгреси како професор кадар од Универзитетот Гоце Делчев. Која е вашата оценка токму за тој дел, за нивото кое што го представувате како Универзитет Гоце Делчев и за таа соработка која што имате со повеќе универзитети во светот? Универзитетот Гоце Делчев секаде во сите држави каде што ние настапуваме е многу пријатно примен, кога ќе се представиме дека сме од еден нов универзитет кој навистина неговото име го правиме препознатливо. За нашето одење ние немаме никакви проблеми, ние секогаш сме добродојдени, и од ректорската управа секогаш не е дозволено да одиме на конгреси, ние учествуваме и одиме на конгреси. Еве на пример, јас минатата година имам направено 87 теми за конгрес и присуствувано на конгреси. Така да со задоволство одиме и учествуваме, сакаме нашето име Гоце Делчев, Универзитет Гоце Делчев да ни биде познато секаде и во светот. Оваа тема за аутизмот, бидејќи и денеска е ден на аутизмот, е многу тема привлечлива за истражувачите, но и еден многу голем проблем кој се случува во нашата држава, не само во нашата, и во многу држави. Во нашата држава и не е многу голем проблемот со аутизмот колку што е на запад. Пример, во САД има толку голема зголеменост на деца со аутизам, што навистина им представува еден голем проблем. Исто така и во нашата држава. Ние се сркаваме со повеќе пациенти кои го имат овој проблем и навистина проблемот е еден не само семеен, туку и социјален проблем кој што на семејството му прави голема тешкотија, една голема огромна тешкотија со развојот на нивните деца. Од почетокот детето кое ќе го погледните, то не личи дека има некоја болест, едно убаво здраво дете кое се раѓа. Но потоа на крајот на првата година ќе видиме дека се појавува еден проблем кој што навистина кај родителите е тема со која тие во нивниот живот ќе се пратат цел живот се додека го чува тоа дете. Вие имате искуство од контакти и со родители и со деца, предпоставувам, односно знам, и се добива впечаток дека практично во држава родителите најмногу го чувствуваат проблемот на сите проблеми кои што се јавуваат кај децата со аутизам, социјалната исклученост, инаков начин на развој, и се разбира покрај родителите и кадарот како вие и како останатите стручни кадри кои што се занимаваат директно со оваа област. Јавноста знае дека постојат деца со овој синдром, со аутизмот, меѓутоа не знае конкретно што е. Можеме ли малку околу тоа што е аутизмот, како се демонстрира, како да се препознае? Аутизмот е едно нарушување на невролошкиот развој кое се одликува со намалена способност за социализација и комуникација и со ограничено и повторливо однесување, една важна карактеристика. Тоа е едно од најтешките развојни нарушувања кое се јавува во нераното детство или во малку подоснежниот период и го загрозува нормалниот развој на лицата и неговата адаптација со социјалната средина. Поимот аутизам потекнува од грчкиот збор аутос, што значи сам, и може да се преведи и како повлеченост во себе, егоистично однесување
интересување, се губи социјалниот контакт, се губи говорот кај децата и покажува послаби сознанија, можности од реалните способности кои ги имат во таа возраст кај децата. Што значи, затоа еве сега и проблемот со вакцинација. Многу од родителите во контактот со нас искажуваат дека после првата година, значи во текот на првата година на 12 месеци, детето почнува со првите зборчиња мамо, тато, бабо. Потоа примањето на вакцината против сипаници во 13-тиот месец ја кажуваат како една од причините дека детето после примањето на оваа вакцина повеќе не зборува и се затвара во себе. Почнува 2-3 дена со температура, со многу јако плачење и потоа престанува и говорот кај децата. Повеќе од родителите го искажуваат овој проблем, дека е причина и почеток на нивната болест. Затоа во малата возраст не можат да се откријат, но во таа возраст веќе од годинката натаму можат, значи, да се откријат кога родителот сам ќе каже дека детето многу плачеше, имаше температура и потоа почна ниту маму, ниту тато ништо да не вика. И почнува со повторливи покрети со главата, со рачињата. Овај проблем е еден од проблемите, проблеми кои се случуваат кај пациентите и со кои ги натерува да дојдат пациентите и да се јават, значи, за консултација. Сега интересно е, пред да преминеме на следното околу етиологијата и патогенезата на аутизмот, родителите, колку е важно раното откривање, колку е важно, бидејќи прашањето е колку се лекува, колку е тоа болест или синдром кој што е излечлив или не? До сега никаде не е покажано, нема студии каде што пишуваат дека имам излечување на аутизмот. Аутизмот е најмногу изучуван во Англија. Значи, најмногу е, таму има најмногу студии, негде около 1400 студии направено исклучиво само за аутизмот, каде што и таму никогаш не дошле до она етиолошки да се каже дека пациентот излечи, некој се излечил од аутизам. Значи, зависи. Значи, ова етиогенезата може да биде биолошка теорија која кај аутизмот постојат една или повеќе абнормалности во мозокот, потоа предизвикана од повеќе биолошки фактори. Често асоцира на некои невролошки оштетувања, ментална ретардација, метаболички пореметувања, може се појава на епилепсија кај овие деца, хромозомски генски нарушувања, потешкотија во пример ако мајката имала во бременоста или при породувањето, потоа некои вирусни инфекции, синдроми и разни конгенитивни такви некои аномалии, но сепак никој не дошол до на правото правиот проблем од кој настанал аутизмот кај дечињата. Некои наоѓаат дека имаме оштетување на темпоралниот рог, односно на нуклеа амигдала, на некои пак прават дека има некои пореметувања и во мозокот, значи дека имаме пореметувања во Пуркиевите клетки и појава на гранулирани клетки, значи тоа се разни испитувања. За вакво испитување професорот Горослија во Соединетите Американски држави сега прават некои најнови студии каде што го испитуваат мозокот со самото своја започнување на самиот ембрион и нивните предпоставки се дека болеста започнала уште во формирањето на неуроните на самиот плод. Но тоа ќе има, верувам дека ќе има некои студии кои што навистина ќе ни служат од корис и на нас. Но сепак тоа е некои првични искажувања од страна на професорот Горослија, додека во Македонија некој што најмногу се занимава со испитување на аутизмот е еден професор од Скопје, тоа е Владимир Трајковски, кој што има направено некоја студија на која што тој и докторираше, значи во испитувањето на постанувањето на аутизмот, но и тој во неговите испитувања кажува дека се уште етиологијата и правата причина за појава на оваа болест не се знае кај децата. Но ако ние предпоставиме дека се откриеме во раната возраст и раната едукација на родителот и на самото дете е многу важна. Значи, секоја рана едукација на овие деца е многу важна. За жал, ние немаме многу центри каде што можат родителите да се јават, да ги однесат нивните дечиња. Но, ако би знаеле оние кои ги прават процедурите и раните третмани кај овие деца, колку е голем проблемот на овие родители, сигурно дека малку повеќе ќе се загрижиме и ќе отвориме повеќе центри, повеќе места каде што ќе можат овие родители да ги однесат своите дечиња, значи барем дел од денот. Во последниве години во некои градинки јас исто така имав предавање и во Штипските градинки, значи за развојот кај децата и за појавата на нови заболувања, така да во некои од градинките веќе имаат, значи, дечиња кои ги згрижуваат. Но, за жал, навистина и ним и треба помош од соодветни кадри,
кои ќе можат да им помогнат во едукацијата, односно во воспитувањето на овие дечења, бидејќи оваа дете е дете кој што бара посебни услови, посебна средина каде што за да може да се социализира и да биде во оваа средина со другите дечења, значи му треба и додатни едукации, додатни воспитувања, додатна работа со нив за да можат да бидат и дел од нивните врсничиња, во нивните другарчиња. Може да се забележи и сосема е јасно дека практично семејството, родителите го носат најголемиот товар и кај нив треба најмногу прилагодување. Од вашите контакти со родителите, што најмногу бараат тие дневни центри? Што е оно што го бараат, што им треба за да полесно го надминат тој проблем? Секојдневие на живот со дете со аутизм? Сите родители бараат. Значи, бараат да бидат нивното дете исто како сите други. И покрај нивното, значи нарушување на социјалната интеграција кај децата. Значи, но барат родителите да бидат вклучени во групата каде што припаѓаат, пример во детските градинки. Оние семејства кои имаат вакво дете, значи секогаш имаме жртва. Еден од родителите мора да седи дома, мора да го чува детето. Значи, за да можат, бидејќи економскиот статус на во нашиот во живењето е многу многу на ниско ниво, ние сите бараме повеќе средства за да можеме да имаме еден нормален живот. И бараат да бидат нивните дете заштитени. Бараат да имат каде да го однесат нивното дете. Бараат да им се покаже правиот пат каде што можат да го лекуваат детето. Значи, бидејќи има и лекови со кои децата се лекуваат, им не да се лекуваат туку, за да можат да се смират, за да можат да припаѓаат во групата каде што припаѓаат, да можат барем малку од малку да имаат една рана едукација, рана рехабилитација на овие дечења. Кај нив е потребно. Значи, затоа родителот бара, значи, да има разбирање за нивниот проблем. Бара да биде не само да биде разберен за да го однесе во градинка, бара значи да биде рано упатен на некои лекување, бара на рана рехабилитација, рана едукација, рана социализација за може нивното дете да биде како сите други дечиња. Како беше примен трудот кој што го презентиравте во Зрењанин и што се беше опфатено и од другите учесници на овој конгрес? Значи, на конгресот нашиот труд беше примен многу добро, така да е, потоа имавме така на разни многу прашања кои беа поставени за нашите испитувања, бидејќи ние земавме една тема која навистина беше осетлива. Значи, не само малото дете, адолесцентот. Каде е адолесцентот? Бидејќи тука е проблемот. Значи, каде понатаму детето адолесцент ке може да учествува и со која помош да му се поможе и каде може во што да се уклучи, значи која рехабилитација? Значи, ние во нашите едукативни центри, каде што јас стално сум гост, значи имаме прво примена таа бихевиорална, значи терапија, каде што имаме пристап лице во лице со пациентот, значи работиме со пациентот за да видиме како понатаму пациентот дали ќе го прифати учењето од односно неговото нашето прифаќање и неговото примање од нас. Тоа се пациенти. Не рековме затворени во себе, но многу е важно дали пациентот ќе не прими, дали ќе прифати да работи со нас, дали ќе може да воспостави контакт со нас. Значи, работата со овие деца е навистина тешка. Потоа едукативна програма, потич програмата, значи, каде што ние со децата, значи, почнуваме од обшти работи, значи, со сигнали, значи, тоа се програми кои ги даваме на компјутер. Значи, со самиот сигнал, сакаме кај дете да повратиме нешто што кај него останало од други моменти. Значи, дали ние со покажувањето на една јаболка, цела јаболка, дали детето ја познава јаболката и дали ќе ја распознае кога ќе ја расечем јаболката. Значи, тоа се вежби кои се работат исклучиво на компјутер, така да децата со радост ги прифаќаат овие програми и ние работиме. Покушаваме да работиме со децата, значи ги внесуваме во овие, значи специјални програми кои навистина оваа теч програмата се воведува во многу земји и во Холандија, каде што имаат многу убави центри, во Соединетите Американски држави, во Англија исто така. Значи во соседите наши во Србија, а потоа во Битола во еден центар исто така работат со оваа програма, значи имаме многу добри резултати. Потоа имаме холдинг терапија, каде што го утврдуваме недостатокот на врзувањето помеѓу мајката и детето. Значи, секогаш децата кои ќе ги дадеме во мајката, значи го држиме детето, значи таа мора да го држи детето, мајката, а ние да сакаме со детето да му покажуваме нешто или да ни го предава на нас. Таа мора цврсто да го држи, бидејќи тие одат. Каде да ги остават тие, сакат да фатат некој дел, било каков предмет, па да го фрлат предмет, бидејќи се хиперкинетични,
брзи се. Значи, затоа на мајката ќе кажеме цврсто да го држи детето. Значи, за да може, тоа плаче, се тегле, но ние мораме, значи, да воспоставиме контакт се додека детето и плаче, но се до нејзиниот пристап, до нејзиниот образ кога детето ќе се смири. Колку е од се она што е се можни преземања третман на децата со аутизам, колку е можно да се овозможи, мислам, малку илузорно да се каже нормален живот, меѓутоа колку толку едно олеснување на животот на семејството во кој што има деца со аутизм? Ова е макотрпна работа. Кај овие деца, бидејќи третманот кај овие деца трае долго, долго се додека се кај некој од дечињата воспоставиме контакт, но кај некои деца многу тешко. Значи, затоа со нив треба многу да се работи. Во целата работа, додека се работи с децата, мораме да бидеме подкрепени, да се подкрепени и со медикаментозни средства. Значи, мора да имат средства за смирување, значи, за да може детето да биде смирено, за да може да прифати нешто да работи од овие работи. Дали ќе сте сензорни програми или ќе се работи со други програми, значи друга терапија која е приклучена, значи, во третманот на децата, значи мора да имаме подкрепување, значи, од лекарства. Тоа обично си го дават неуропсихијатрите, кои ги исто така стално ги следат овие деца, ги знаат нивните проблеми, и така да овие психотропни лекови или невролептици, анксиолитици, антидепресивни, психостимулативни средства, значи обавезно се даваат кај овие дечиња, значи за да може да се работи со нив. Инаку, ако не се заштитени со некои од овие средства, значи многу е тешко да се работи. Подобро е да се смирени, за да можеме ние да работиме со нив. Во секој случај, може да се каже, ете, на еден ваков ден, дека на сите тие семејства, уште како им е потребна помошта од стручните лица, од државата, од отварање на центри за деца со аутизм, воопшто една така поквалитетна стратегија за помош на овие семејства. Значи, најважното кај аутистот е најважно да можеме да го способиме. Значи, детето да се способи да се да биде самостално и независно во неговото живење. Значи, да ги научи сите оние навики кои едно дете нормално со нормален развој ги има. Значи, најважната цел кај овие деца е да ги направиме самостални. Значи, потоа да можат да научат општи работи, значи да ги научат парите, да ги научат своето тело, да научат она што е околу нив, значи средината, личностите, да научат како да патуваат, како да се движат во средината, значи да можат самостално да живеат. Досега оние што се во подобра форма аутистични деца, значи можат и да работат во некои организации. Негде се мисли дека, јас, например, имав еден случај од Америка, детето, значи со редовни терапии, со редовна работа со стручни лица, детето знаеше само да работи математика. Со математика беше првенец во државата. Значи, не дека не знаат, тие на компјутерот најмногу сакат да работат и оние сензорни работи кои ги гледат на компјутерот, значи многу брзо ги сваќаат и ги работат. Така да, кај нив, кој ќе воспоставите, кој ќе почнете да работите, ќе го најдете начинот во кој вие ќе се најдете. Значи, затоа збориме со адолесценти, затоа што ова веќе возраст е деца која можеш да работиш со него на компјутерот, да го учиш на компјутерот, за да може да прифати, значи дури да ги научи и буквите, да ги имаме вежби каде што ги спојува буквите, да го направи зборот кој го гледа, пример како слика, значи ови работи да за да губи од неговата енергија со гледање и пишување, значи на самиот компјутер, инаку со рака многу потешко пишуваат. Значи, тоа ние имаме вежби дури за бојање, бидејќи некојш може да бидат и креативни и да бојат, например, на секогаш да работат нешто, за да можат да губат од нивната енергија која имат премногу во нив. Макотребна работа, меѓутоа, кое е чувството кога помогнете некому, бидејќи работите не само вака, работите и во кај деца со пречки во развој, во вашето искуство, кое е задоволството на крај? Првото задоволство кај секој едно стручно лице кој работи со такво дете е кога ќе услушне првиот збор. Да, или мама, или ба, за нас секојаш представува голема радост, не само за родителот, и за нас. Значи, и првата, втората радост е, ако те прифати детето како негов,
пријател, како негов другар, како некој негов близок, за да можете вие да работите со нив. Јас имам големи адолесценти кои сум работела со нив пред 20 години, кои до денеска, кои ќе ме сретнат, ме познаваат и се она што го научиле со мене го знаат. Ви посакувам да имате што е можно повеќе такви приказни. Ви благодарам на работа. А ние приказни ќе ги имаме, но да имаме успеси, да има успеси кај децата, така да и секое семејство да има една радост, да осети нешто кај неговото дете, дека нешто е напред, да му се помогне на тоа детенце, да се работи, бидејќи навистина секој ден имаме се повеќе и повеќе деца со аутизам. Кога порано може да се сретнеш едно во градот, сега веќе имаме 10 во градот. И за жал, повеќе се деца на интелектуално семејство. Значи, затоа велам, работата со нив е многу макотравна и ја еве препорака само да има повеќе центри, повеќе места каде што може родителот декото дете да го остави барем 2 сата, 4 сата или 8 часа. За да може и мајката и таткото да одат на работа, да бидат и тие исти како сите други семејства, нивното дете да биде згрижено, бидејќи може би во вакви центри, децата имаат еден поголем напредок, со нив ке работат стручни лица, така да и ке имаме подобрување во нивниот живот. Со нив може да работат и не само дефектолози, логопеди, психолози, значи обавезна, значи и социјални работници, за да може комплетно детето да има една комплетна терапија, една целовитост, за да може да има успех. И благодарам на разговорот. Благодарам.